почитувани претставници на медиумите, почитувана јавност. На почеток, само да потенцираме дека сочувствуваме со нашата колешка, на која ѝ посакуваме брзо оздравување и надминување на сите последици од вчерашниот обид за убиство, како и на нашите колеги кои се моментално хоспитализирани во болницата во Прилеп. Со овој мирен протест сакаме да изразиме нашата загриженост и револт поради зголемените случаи на насилство врз вработените во центрите за социјална работа, кој кулминираше вчера со обид за убиство на наша колешка. Тоа е јасен показател дека итно се потребни системски промени за заштита на вработените од центрите за социјална работа. Вработените од центрите за социјална работа секојдневно се соочуваат со закани, вербални и физички, додека ја вршат својата должност за заштита на најранливите категории на граѓани. Недостатокот на безбедносни мерки во институциите, каде што работиме, сериозно го загрозува не само нашето физичко и ментално здравје, туку и квалитетот на услугите што ние ги обезбедуваме. Бараме итни мерки, законска заштита, донесување на законски измени со кои напад врз вработен во Центар за социјална работа ќе се третира како напад врз службено лице. Построги санкции за насилниците. Итно процесирање на сите случаи на напад врз вработените од ССР и соодветно санкционирање. Физичко обезбедување, задолжително присуство на обезбедување во сите центри за социјална работа. Психосоцијална поддршка, обезбедување бесплатна психолошка поддршка за вработените кои биле изложени на насилство. Унапредување на условите за работа, подобрување на работните услови. Од ова место сакаме да изразиме силна осуда на говорот на омраза, кој што континуирано се случува, а ескалираше на вчерашниот ден на социјалните мрежи. Таквиот говор на омраза само ги охрабрува сите оние кои мислат дека се незадоволни и може да придонесе на ново насилство во било која институција. Ние почитуваме слободата на говорот, но слободата на говорот не значи клевета, невистина, лага и да биде на штета на други. Ги повикуваме органите на прогон да ги санкционираат ваквите однесувања на поединци. Исто така, им се заблагодаруваме на колегите од останатите центри кои се во моментов на протест за безрезервната поддршка во овие тешки моменти. Со почит, вработените на ИЕУ, Меѓуопштински центар за социјална работа Прилеп.